Битолските пензионери навремено ги добија дрвата за огрев, информираат од Сдруженијето на пензионери. На сите оние кои запишале дрва минатата година и ги платиле во предвидениот рок, дрвата им беа испорачани најдоцна до месец септември. За оваа грејна сезона доставени се околу 11.200 метри кубни дабови и букови дрва. За грејната сезона 2015-2016, ние почнаме со упис негде во 2014 година, во декември, во ноември месец. Се што запишаме тогаш, тоа беше негде околу 11.000 метра просторни, тоа не што се викаме ние кубни, ама тие се како просторни, нема врска. Се што запишаме околу 11.200, ги испорачаме сите. И тоа ги испорачаме во текот на месец, најкасно месец септември. До 15 септември имаме преку 98%, она остана околу 200-300 кубици и тоа по желба на некој од ними што сака покасно. Огромна заинтересираност и за наредната грејна сезона. Во предвидените 5 дена во Сдруженијето на пензионери успеале да запишат околу 1400 барања за огревно дрво, по принципот прв пристигнат, прв услужен. Од 1 ноември ние почнуваме да пишуваме дрва. За да пишуваме тие дрва од 1 ноември, се обраќаме до Македонски шуми, директно до Македонски шуми. Тие нас ни одобрија определена количина. Со тоа што ова година, одма да кажам, бидејќи природата на шумите е таква, да повеќе ни понудија бука, него да. Та, али количински останаме на 10.5 до 11.000, она колку што може, значи што побараме колку секоја година, така и добиме. Заинтересаноста беше преголема. За жал, ова година прв пат со полиција мораме да пишуваме дрва. Јас со полиција влегував, со полиција излегував од тука. Надвор беше голема гужба. Илиоски истакна дека нема причина за паника, бидејќи во јавното предпријатие Македонски шуми има доволно огревни дрва, па граѓаните можат да ги обезбедат и од подрачната единица на Македонски шуми. Истото неодамна го потврди директорот на Македонски шуми Жарко Караджовски, кој посочи дека сите договори кои биле склучени со пензионери, здруженија, синдикални организации, со физички лица и граѓани, исполнети се околу 90%. Додаде и дека Македонски шуми во овој момент располага со 80.000 метри кубни дрва на залиха во шума.